Обвинителството побара кривичниот суд одлучи да го одземе пасошот на разрешената директорка на Националната агенција за европско образование Лидија Димова, осомничена дека направила штета на буџетот на агенцијата и е злоупотребила службената положба. Димова, која што мина половина часка кај судија на претходна постапка, се обиде да ги избегне милионите. Из Без одговор, Димова и адвокатите се заминаа од судот. Дали имало злоупотреба? Сме подготвени за давање изјави. Благодарам. Пред Димов, кај судија на предходна постапка, пристигне незиниот поранешен соработник Александр Гочев, кој пак според обвинителството исто располагал со пари на агенцијата и сторил финансиска штета. И за двајцата да судот, освен пасошот, се одлучи и за други мерки на предпазливост. Синејки ги фактите и причините заради кои е поднесен предлогот, судија на предходна постапка донесе решенија со кои го уважи предлогот и на ЛД и АГ има предели мерка одземање на патната или друга исправа за преминување на државната граница, оврска за повремено јавување во судот и забрана за вршење на одредени работни дејства. На истрагата и предходеше разрешување на Димова на предлог од владата, откако во јавност и медиумите одекна скандал за тоа како и кому се делеле проекти од програмата Еразмус. Скандал од гопфати и собственикот на фризерница и наставник Зоран Златковски, на кој сустата фирма неколку пати добивал и спроведувал проекти во областа на образованието за сума и над 100.000 евра. Во своето излагање за медиумите, Димова, Себи и Златковски се штитеше со комплексниот механизм за одлучување, кои предложени проекти ќе ги финансира Европската Унија. Искусниот и долгогодишен носител на проекти Зоран Владковски прв го загуби пасошот кај на предходна постапка, а деталите од истрагата на обвинителството, какви действија преземале четворицата осомничени, се уште се непознати. Осомничените ќе се жалат од луката за мерките од судот за нив. Денеска пак управниот одбор треба да го предложи и избере и новиот вршител на должноста во националната агенција за европско образование за чие што работење истрага најави и Европската комисија.